Ликовната академија традиционално секоја година во мај, во средина на мај, одржува фестивал на ликовната уметност. Тоа подразбира малце пошироко опфаќање на повеќе различни аспекти од уметноста. Се обидуваме да бидеме актуелни и оваа година направивме концепт да презентираме графичката уметност како еден дел од изработката на ликовните дела, затоа што имаме една графичка преса која што ни овозможува да работиме на повеќе различни техники во графичката уметност. Фестивалот се одржува во рамките на овие три дена, од 14 до 16 мај. Ќе се презентираат домашни и странски ликовни уметници, професори, кои што ќе им овозможат на нашите студенти и неколку ученици од ликовната секција да ја совладаат оваа техника на графичката уметност. Овој фестивал е посветен токму на студентите, да покажеме дека Универзитетот Гоце Делчев има една визија за пошироко да ги развива овие аспекти на едукација и можностите за студентите да можат да ги согледаат сите аспекти на ова ликовно творештво. Секако дека фестивалот е направен со концепт да имаме и една изложба на студентски трудови, современи носии, модели кои што се изработени врз основа на инспирација на традиционалната македонска носија. Така и го започнуваме фестивалот. Секој ден професорите ќе презентираат својата биографија, начинот на нивното творештво, ќе направат една работилница, една мастер-клас работилница, каде што ќе презентираат техниката со која што работат, за да подоцна студентите ги пробаат тие нови техники и изработат по едно дело, за што ќе направиме и една завршна изложба веднаш после секој мастер-клас. Значи, целата оваа манифестација е со идеја да ја презентира и уметноста и пошироко во градот и во регионот, така да можеме на нашите млади да им покажеме дека овде преовладува еден солиден концепт на академско образование, ликовна академија, која што и покрај тоа што е доста млада, значи во претходните 13, 14 години, сепак ја развиваме и на едно интернационално ниво, каде што соработката и со другите академии преку оваа манифестација доаѓа до израз.